По бројните реакции од граѓаните, конечно до крајот на неделата фонтаните во главниот град ќе бидат пуштени во употреба. Како што изјавија за Прва Скопска од јавното претпријатие Водовод и канализација, до крајот на оваа недела ќе бидат пуштени во употреба фонтаните кои не се оштетени и оние кои имаат мали дефекти кои екипите на претпријатието ќе можат да ги санираат. За другите фонтани кои имаат поголем дефект се чека да заврши тендерот за да се избере фирмата изведувач која ќе ги санира оштетените делови. Како што информираат од претпријатието, овој тендер се очекува да заврши за две недели. Дефектите ќе се санираат, а Водовод ќе ги пушти и овие фонтани во употреба. Инаку во Скопје има повеќе атрактивни фонтани кои привлекуваат погледи кај граѓаните и туристите. Една од поатрактивните фонтани во главниот град е фонтаната Jumping Jet, која се наоѓа на просторот меѓу фонтаната Воинот на коњ и влезот кон Камениот мост. Оваа фонтана официјално беше пуштена во употреба во 2015 година и претставуваше вистинска атракција, особено за децата. Претходно, одржувањето на фонтаните беше под надлежност на град Скопје, но со одлуката за отстапување на чување, одржување, заштита и користење на фонтани, донесена од страна на Советот на град Скопје на својата 14-та седница, која се одржа во јуни 2018 година, надлежноста за одржувањето на фонтаните во централното градско подрачје се префрли на јавното претпријатие Водовод и канализација.